Нови седум негователи за стари лица доби општина Ново Село преку проектот на Црвениот крст во Струмица. Првиот човек на општината Ѓорѓе Божинов задоволен од интересот токму за оваа дејност, оти бројот на стари лица на кои им е потребна помош во секојдневниот живот и нега секојдневно расте. Па со оглед на фактот дека нашата општина, поголемиот број од младите се иселени на привремена работа во странство, нивните родители, повозрасни лица се тука, тука живеат и имаме потреба реално на овие повозрасни наши сограѓани да им се пружи нега. Затоа се радувам на проектот за подобрување на социјалните услуги кој се спроведува преку Црвениот крст и во соработка со Министерството за труд и социјална политика и Светската банка, каде има веќе негователи кои пружаат нега, но и на моја иницијатива и дополнување има уште седум негователи кои беа со поддршка на општината испраќени на обука и сертифицирање во Црвениот крст. И затоа, бидејќи сме и сега во зимски период, навистина оваа нега е многу важна за повозрасните лица и се надевам дека во идниот период ќе има што повеќе барања од нашите сограѓани, затоа што имаме поголем капацитет сега со повеќе негователи и очекувам да од Центарот за социјални работи овие барања да бидат позитивно прифаќени, граѓаните да не бидат враќени, затоа што, како што споменав, тука во нашата општина има генерално повозрастно население на кое и реално му е потребна помош, поддршка, секојдневна грижа, разговор и едноставен убав социјален третман. Само пред неколку месеци започнаа со работа седум негователи за стари лица на подрачјето на општина Ново Село, а поради големиот интерес се обучија нови седум негователи кои се очекуваат да ја започнат работата наскоро во домовите на старите лица на подрачјето на општината. Поради иселеноста на младата популација, се поголема е потребата од оваа услуга, така што ние на располагање во моментов имаме уште седум негователи кои што туку се обучија и се сертифицирани, така што во идниот период апелираме до граѓаните да поднесуваат барања до Центарот за социјална работа за да може да ја остварат оваа услуга. Црвениот крст во Струмица досега има обучено 72 негователи за стари лица на ниво на целиот регион, од кои 20 работат на територија на општина Струмица, 14 за општините Василево и Ново Село, а паралелно се обучили и 20 негователи преку комерцијални курсеви кои ќе нудат услуга како негователи за стари лица.